Децении се потребни за област колку 12 Македонији во Украина од 300.000 квадратни километри да бидат исчистени од мини. Камионџијата Вадим Швидченко, движејќи се по земјен пат, налетал на мина која го разнела неговото возило, а 40-годишниот шофер успеал да се спаси со полесни рани на ногата и главата. Їздили два дні назад, проїжджав сюди, і нормально все було. Я ж кажу, перший раз теж проїхав нормально, за другим разом, а це таке случилося. Многу мина ја немаат среќата на Швидченко. Руската инвазија на Украина увезе смртоносен отпад од мини, бомби и огромен број други експлозивни направи, кои ќе ги загрозуваат животите и екстремитетите на цивилите со години по завршувањето на борбите. Често пати жртвите на експлозиите се земјоделци, работници и други со мал избор, освен да користат минирани патишта и да ораат минирани полиња. Украина сега е една од најминираните земји во Европа, а цивили гинат постојано. Саймон Конвей, кој ги води напорите за расчистување на мините во Украина за невладината организација Halo Trust, вели дека очајот ги тера луѓето да преземаат ризици иако знаат за мините. People are very eager to cultivate the land. They want to plant crops. They're expecting, you know, to be able to deliver grain to the rest of the world. The agricultural companies that rent, lease the land here are under huge pressure to generate food. And that's basically driving them. So people are taking risks. They're taking risks that might surprise you and I, but they're feeling under pressure to do so. Неговата добротворна организација доби уште 4 милиони долари од американската влада за да ги зголеми активностите за деминирање.